Шест села од Куманово и од Скопје се блокирани од снегот. Жителите на селата Гошинце, Лукаре, Брест, Малино и Танушевци велат дека се затрупани со снег. Tani e dy javë banorët e fshatrave të Malësisë. Веќе две недели неколку села од Куманово и од Скопје се блокирани од снегот. Жителите преку ТВ21 апелираат до институциите да им излезат на помош и да ги расчистат улиците. E shtetit të dalin dhe të pastrojnë rrugën. Мевљудин Синани, кој тргна од Куманово, не успеа да стигне до селото Гошинце, каде што живеат негови роднини, бидејќи улиците се затрупани со снег. Oborr ka shumë atje. Shumë ka oborr. Во Гошинци има 10 куќи, во Лукаре 13 куќи. Денеска се вратив назад во Куманово, бидејќи не можев да отидам во селото. Патот е блокиран. Нашата екипа се обиде да стигне до овие села, но тоа беше невозможно поради тоа што патот беше блокиран. Edhe përkundër pajisjeve dimërore që И покрај опремата што ја поседуваме, не успеавме да стигнеме до селата Брест и Гошинце, бидејќи снежната покривка беше над 70 сантиметри. Borës arrin mbi 70 centimetër. Неколку километри подолу се наоѓа селото Глажња, кое има само три куќи. 83-годишниот Адем Садику вели дека ова село е запоставено и никој не се грижи за нив. Apet na këtu çka jemi. Ние што сме тука поблиску ни е општина Липково, но Гошинце, Лукаре и Брест се блокирани. Таму снежната покривка е 2 метри. Кога Тито беше жив, таму испраќаа хеликоптери, а сега не праќаат ниту булдожер. Atje 2 metra bora. И покрај тоа што дел од селата се затрупани, сепак некои жители излегоа да се прошетаат, како што велат, на чист воздух. Еден од нив е и општиот лекар од Куманово, Али Риза Османи. Po, normalisht rruga për këmbësori faktikisht. Ние излеговме за рекреација, да дишеме чист воздух, бидејќи времето е преубаво и кој знае кога ќе биде повторно вакво. Kalueshme është, nuk ka problem, por mendoj se për За сега селата остануваат затрупани, а жителите ги молат надлежните за помош.